Уапсен е поранишниот државен правобранител Фахми Стафа. Му било дадено мито од 50.000 евра за да влие врз апелационен судија, за да му се укине притворот на Љупчо Пецов Ѓаволот, кој е во бегство и осумничен за финансиски криминал во случајот Синџир, дознава Сител. Парите му ги давала сестрата на Пецов на дверати во рокот 2 месеци, а со нив требало да го подкупи и судијата во апелација. Првично барал 100.000 евра за да влие на судијата да му го укине притворот на лицето кое е надостапно на органите на прогонот и против кој обвинителството за гонење организиран криминал води друга постапка за дела против јавните финансии, платен промет и стопанството. На 6 октомври примил дел од побараниот износ и тоа 30.000 евра, што му ги дала сестрата на лицето во бегство. На 13 декември директно побарал и примил уште 20.000 евра како дел од подкупот, што го барал за да го даде на судијата. Непосредно по примањето на паричните средства, осумничениот е лишен од слобода и кај него се пронајдени парите, соопшти од обвинителството. Поради опасност од бегство, можност да изврши нови кривични дела или да влие на постапката, обвинителството испрати предлог до судија на претходна постапка за определување на притвор. Но дали на судијата му бил даден подкуп, дали пријавил судијата или сестрата кој му ги давала парите на Стафа, обвинителството засега не објавува детали. Стафа беше правобранител од 2018 година, но беше разрешена владина седница во 2022. По неговото разрешување тој проложи како адвокат. Љупчо Пецов, во јавноста познат како Ѓаволот, има богато полициско и судско досие, но и значителен број добиени тендери за нафта во време на претходната власт. Пецов, кој е во бегство, е обвинет за затајување на данок во повеќе предмети, меѓу кои случајот Синџир. Со законот имал проблеми уште во 2013 година, кога заедно со мајка му и татко му беше осуден на 7 години затвор за криминал тежок околу 3 милиони евра, поврзан со злоупотреби на тендери за нафта во аферата Керозин. И покрај тоа само лани од државата добил 74 тендери со вкупна вредност од над 2 милиони евра. Тамара Дичевска, Сител телевизија.